Ќе ми питаш? Не. Как да почнам? Мојот град пружа се и никогаш не вели не. Дали сте спремни? Тик, ток, тик, ток. Чекај се, ва лево шо ми иде ли? На, у средината шо е? А? Да, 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 у средината, три гледам камера. Океј, готово. Се на тоа ме блокира. А тебе ли да кажам добар ден, та не треба, ништо. Одма да зборувам, да. Абе, вам убава да ја отепавме, бе, луѓе. Па не можам да ја отепам. Концепциски вака ми иде. Ај, кочи, кочи, па од почеток. Концепциски вака ми иде. Во, може да се пресече. Нешто сакам да кажам. Абе, вам убава да ја отепавме, бе, луѓе. Концепциски вака ми иде. Уда ти се с неа, не ја отепав пак. Ќе ми застане тука, тоа се гледа тука, ако мине се гледа. Та јас ќе ги прочитам и на глава нека ми стои, ама нас ќе ни се смеат. Овај дан не е мој дан. 16 април 2024 година, вторник, почитувани гледачи, ги следите централните. Аха. Дечки, може? Почнуваме? Јо, јаре, Бог те мажа, па ти си гениј. ПГБ. Са гледали во Iron Maiden убаво? Да го ликвидирате, затворете го во летно време овдека. Сам ќе цркне. Ајде, малце камерата, стој малце, стој малце. Забегав се јас со овако. Стој малце, стој малце. Тоа беа вестите од студиото на КТВ телевизија. Сега се селиме со нашата 1066-та емисија на Спортодром на нашиот ценет водител. 2 август 1989 година. Пред точно 35 години почна моето новинарско патешествие. Не сум новинар по вокација, програмер сум, меѓутоа новинарството ми влезе во сршта, па како што најави и првиот новинар во општина Кавадарци и пошироко, добитник на Нобеловата, тоест на Седмосептемвриската награда. Со неговата ценета емисија Спортодром. Ви посакуваме пријатни мигови, часеви со неговата емисија. Сакам да им се заблагодарам на моите колеги од КТВ телевизија, што ме трпат. Значи, не може, на глава ми застанува. Темно е лампите ми ги гасите. И сега ти кажем уште една работа. После гроздоберот дома и струјата ми исклучија 2 сата. Е, сладоледот се растопи. На градоначалник струјата ми исклучија да плачам. Не плачам, ти си плати 30 денара плус за уклучување и готово. Е, сладоледот се растопи. Цанка некој се буне за иста работа, ама она од гледна точка на финансиски конструкции, ама вова, молам, нека остане меѓу нас. Снима, да. Е, сега Вуко не е тука да слуша, он секај е убаво, бега. Кај си, бе? А, извини. Е, цеце, бе. Ке сака да оде работа, геш ако оде. Врте, врте, градоначалник. Нека тргне тркавалото. Геш, у општината шест бремени има. Тоа е. Тргна, тргна. Се што работи, ја прво време останува. Снима, бе, снима. Не снима? Снима, да. Тоа е. Па направи ти да има уште една шпица. Dva vozača, malo jača, sede iza upravljača. Vozili se u duetu po ovome belom svetu. Vozili se u duetu po ovome belom svetu. Udri! Kamion, šestopton, gura kao avion, opa. Kao avion, kamion, šestopton, gura kao avion, opa. Kao avion. U kolima bez menjača, s prozorima bez brisača. Stazom ovom, stazom onom, jednim starim kamionom. Stazom ovom, stazom onom, jednim starim kamionom. Kamion, šestopton, gura kao avion, opa. Koči, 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 koči. Kao avion, kamion, šestopton, gura kao avion, opa. stara, pa im vožnja odgovara. Na krivini u brzini sa elanom za volanom, na krivini u brzini sa elanom za volanom. Kamion 600 gura kao avion, opa, kao avion. Kamion 600 gura kao avion, opa, kao avion. Јао, куме, што имам страшну идеја! Не може да сакал нешто да пане. За динамиката за работа на ветларките сакам да кажам. Динамиката на работа на ветларките, как ќе одат, што ќе одат? Кажи. Да. Може. Секој ден. Како? Как ќе работи? Значи, покрај овие три метларки, ние имаме уште една метларка, таа е од иста, вако, среден обем. Таа е малце побучна, за разлика од овие, бидејќи е во поодминати години. По планот за работа, таа планираме да биде, да се движи на улица Страшо Пинџур во близина на домот на градоначалникот, од 6:30 сат наутро до 7:30 часот наутро, бидејќи тој е малце потврдно уште и тешко му е станувањето на сабајле. Овде треба глава, памет, чулка, кликери. Не е то тек тако. За крај, колку го баратате германскиот јазик? Ja, bitte. Па направи ти да има уште една шпица. Не, се шалам. Врти камера таму, сликај малку, после дома да го кажам на мајка му. Сега и уште ти ми фалиш. А убаво си живееме. Дај, донам за Скопје. Кај што треба да гледам, гледам, градоначалник. Тоа дали сакам, у друга насока сакам да зборам, а градоначалникот мораме да го фалиме, он така сака. Ти плаќам, бе, Ристе, ама тоа е приватно ти плаќам. А ти сам ти земиш да ти платам, рак ти пајче. Значи, многу ме потсеќаш на Ана Брнабиќ, искрено. На Ана Брнабиќ може со фризурите личи, ја не знам како, кај да шо ликом. Морам да ти го кажам тоа, политичкиот манер ти е многу сличен на Ана Брнабиќ. Значи, јас со Ана Брнабиќ баш и си јавам после и сакам да видам што ми се сличности со неа. Вамо од мене коментар. А тебе на кој ти личи? Мене, да ти кажам право, не ми личиш на Ана Брнабиќ, мене ми личиш на овој од Северна Кореја, политички, а и така и се подстрижуваш. Мојата фризура ти не личува или тебе, Џоана, ние Северна Кореја? Ти ме стрижиш. Како? Џоана, ние од Северна Кореја, така ми вика еден тука. Кој дајте ви? Еден советник. Се заебава. Се заебава, добро, фала. Па сега јас ти кажувам на што ти ме потсеќаш. И политички. Не, на Ана Брнабиќ. Тука локално, она е поактуелна, морам да ти го кажам тоа, политичкиот манер ти е многу сличен на Ана Брнабиќ. Прво она зборува српски, а македонски. Градоначалник, саат време не напаѓаш тука, ад хоминем, не навредувач. Шо ве напаѓа ме, душо, ти ја кажувам вистината на човек. Ти има, ама не можеш да го видиме каде. Ама ти гледаш тоа што сакаш. Не гледам, јас се гледам. Не, ај, се гледаш, што ти видовици. Па сега јас ти кажувам на што ти ме потсеќаш. И политички. Да не се плашите од мене како личност, дека ме нарекува Северна Кореја, може и те страп, Бог да чува. Вака, нема да бидам тука, си гласам сам покомотно. Врти камера таму, сликај малку, после дома да го кажам на мајка му. Гледам се. Морам да ти го кажам тоа, политичкиот манер ти е многу сличен на Ана Брнабиќ. Значи, јас зборувам искрено од душа, од срце ти кажувам. Прво она зборува српски, а македонски. Па сега јас ти кажувам на што ти ме потсеќаш. Ништо. Со чеволот печат стават. Дин, дин, дин. Да. Е, тоа се работите. Врти камера таму, сликај малку, после дома да го кажам на мајка му. Се заебава, добро, фала. Градоначалник, саат време не напаѓаш тука, ад хоминем, не навредувач. За шо бе, за шо? За шо бе, господин Ристе, за шо? Врти камера таму, сликај малку, после дома да го кажам на мајка му. Ќе молчиш ли до крајот на мандатот кога исплатам? Тик, ток, тик, ток. Абе, како ме зафркавам? Тик, ток, тик, ток. Кај што треба да гледам, гледам, градоначалник. Ајде, секој на своето место. Почнав тешко да дишам више. Да не ја спуштам доле, или вака, поварно, а? Вака може, ајде. Држи ја долу, држи ја така да не се гледа. Ајде, ќе отече. Мене ми тече. За Нова година бурлески тече. А? Маре, луѓето треба да те видат у право издание. Ако ти немаш, ако не знаеш шега се бидеш на само... Што само озбилен ќе бидеш? Не би тоа работа. Кажи ќе бидеш готов, оти тече. Не ме фаќа смеа, чекај. Чекај. Е, чек се малку. Сега да растечиме сега. Де сега да седам вака или да се подместувам? Мира ќе каже. Ха! Мисля. Ово? Не, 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 не треба. Тоа е за... А, тоа е за... Чекај. Да, демек, има многу камера. Добар ден за целата. Чекај бе, чекај бе, кај добар, кај трчиш. Ха! Може? Оди средина ти. Де бе, нека, шо? Пази, раката ми удари. Оди претседател. Не, тебе раката не ти ја ударам, ја чувам твојата рака. Ха! Добар ден до... Чекај бе, не е на место човек. Ќе ти кажам со главата. Враќање назад кон режимот на ДПМНЕ може да спречи со гас за членство. Јас гас ли го прочитав и прееска? Мира ќе каже. Глас ли е? Чекај да видам. Јас зошто така го читам? Глас. Мира ќе каже. Е, па треба и тамо да го смениме. Гас. Зошто гас? Ангеле! Ајде снимај, ајде. Добар ден, драги гледачи. Ве воведуваме во светот на дневникот на КТВ телевизија. О, џачарот се служба. Ја измислив џачарот се служба, ми ќе стави. Дечки, се слушаме? Ова беа накратко темите за кои во детали ќе погледнете во централниот дневник, затоа следете не во 20:22. Кати материна. Не ја отепав, ајде сега одјавата да ја прочитам. Да го слушате внимателно. Заклучи врата, издавај. Номенат. Ќе ми питаш? Не. Как да почнам? Как сакаш, как ти е пишан там, така. Добар, питај ме да го е. Да поставам? Градоначалниче, урбанизација во село Лозарци. Каква урбанизација? Што збориш? Море, ние асфалтирање правиме, снимаме. Какво? И 100 други грешки поропратно ќе изнаправам. Ај, уште еднаш. Шо е сега? Ај, бе. Леле, ми смета жабицава катастарска. Уф. Ево, ако да ставиме, не да го заеме, па ќе видиме. А после? Земем по... Бик, со бикот треба да ја разберам работа. Како тоа потпишувањето да отиде? Чекај, чекај, уште една, само чекај, не почни, бегнам. Е, така, стоите ви. Абе, арно, ај ќе го прочитам, ајде, шо ќе пишуваш, ќе прашаш, ќе скролај таму, ајде. Исто ми се фаќа, вака, така. Па нема нарочи убава слуша. Нешто ми се замагли камерата. Како да се замаглив на камерата сега кога читав. Дечки, се слушаме? Стој малце, стој малце. Кажи бај, бај. Бај, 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 бај. А! Бај, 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 бај. Нема, кога ќе се фокусирам на еден збор и 100 пати ќе згрешам. Опца, опца, опца. Немаш врска со оваа работа. Чинима, чинима, чинима. Оп, ајде. Оп, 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 оп. А водето не се опушта. Се на тоа ме блокира. Ќе да снима на телевизија. А водето не се опушта. Ќе да снима на телевизија. Писателе. Тик, ток, тик, ток. Пак ми избега. Ух! Готово. Кат, сечи, сечи. Кат, кат.